По 8 години нова тартан подлога доби спортско-рекреативниот центар во населбата Автокоманда. Повеќе од 1 милион денари е финансиската конструкција за реконструкција, за обнова на ова кошаркарско игралиште. Освен тартанот, со реконструкцијата предвидено е и следново. Паралелно на ова се поставени и детски реквизити, ќе се поставуваат и во наредниот период на остатокот од оваа површина нови содржини, соодветна урбана опрема и како она исто така е планирано и реконструкција на фудбалското игралиште со вештачка трева која што се наоѓа во рамки на овој спортско-рекреативен центар. До крајот на оваа година сите спортско-рекреативни центри во Штип ќе бидат реконструирани, најави Јорданов. До крајот на оваа година ќе бидат реконструирани, обновени генерално сите спортски терени и детски катчиња на територија на општина Штип.